почитувани дами и господа. Добре дојдовте на Свечината Академија по повод 27. март, патрон празник на Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Денеска задоволството да бидеме ваши домакини е уште поголемо. Денес Универзитетот Гоце Делчев од Штип одбележува 9 години од своето постоење. 9 години можност младите од регионот и пошироко да доживеат едно поинакво образовно искуство. Сега го поканувам ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор Блажо Боев, да се обрати на присутните. Повелете, ректоре. Почитуван заменик министр за образование и наука во владата на Република Македонија, почитувани студенти, почитуван прв ректор на Универзитетот Гоце Делчев, уважен професор Митрев, почитуван митрополит на Брегалнската епархија господин Иларион, почитуван градоначалник на општина Штип господин Илчо Захариев, почитуван ректор на Университетот Свети Климент Охридски професор Коруновски, почитувани проректори, декани, професори, почитувани медиуми. Добродојдовте на Свечената академија по повод 27 март, денот на основањето на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Добродојдовте на јубилејот 9 години Универзитет во Штип. Почитувани, може би треба во оваа прилика да зборувам за историскиот развој на Универзитетот, во изминатите 9 години од неговото постоење, за неговите успеси, постигнувања и промашувања, за неговиот подем и за неговото место во рамките на университетите во Република Македонија и пошироко. Но што и да кажам во овој момент, едно е сигурно, дека нема се да биде кажано и нема секој поединачно да биде доволно вреднуван за енергијата која вложил во развојот на овој универзитет. Затоа јас ќе кажам само едно, генерацијата која го изнесе товарот на основата на универзитетот Гоце Делчев во Штип, ја одигра својата историска улога и слободно можам да кажам дека остави длабоки траги во развојот на високото образование во Република Македонија. Почитувани, јас во оваа прилика ќе зборувам за универзитетот како реална цивилизацијска придобивка и како авангарда на секое општество. Говорот кој го напишав е под наслов «Логиката може да не одведе од земјата до месечината, ама имагинацијата ќе не одведе од другите светови во универзумот». Ова е парафразирана мисла на големиот Алберт Ајнштајн. Позицијата на универзитетот е да биде глобален форум за интелектуално ангажирање, преку проактивна комуникација на идеи генерирани на универзитетот и отвореност како нови идеи генерирани на било кое друго место. Голем универзитет не само што ги пренесува образованието создадено во неговата заедница, туку е исто така отворен кој идеи генерирани на било кое друго место. Тој ја задржува слободата на поединецот и на истражувачите групи да изберат што ќе истражуваат, но и јасно става до знаење каде и како да се прилагодат кон истражувачите политики на универзитетот. Универзитетот треба да го сочинуваат млади луѓе кои се способни да ги решаваат тешките прашања и да се впуштат во борба со проблемите. Знаењето кое се стекнува на универзитетите не треба да биде само теоретско. Праксата мора да заземе многу голем дел од наставата. Мораме да го промениме концептот на образовната политика. Мора да се влезе во радикална промена на системот на образованието. Мора да се воспостави систем на образование кој формира одговорни граѓани со силно изразена граѓанска должност. Мора да се спомене дека денешните курсеви, односно настани програми, не треба да бидат фокусирани и тоа да студентите да даваат одговори, туку тие треба да го потикнуваат критичко размислување, да ја изградат способноста тие да можат да решаваат комплексни проблеми, реални проблеми. Универзитетот треба да го развива логичкото мислење кај студентите, но истовремено мора многу понагласено да ја развива креативноста и имагинацијата кај студентите. Реков, логиката може да не одведе од земјата до месечината, ама имагинацијата ќе не одведе во другите светови и другите цивилизации и култури во универзумот. Образованието има единствена и клучна улога во решавањето на предизвиците со кои се соочуваме. Разликата во интересите во однос на општото добро и личните интереси се исклучително, односно недозволиво големи. Универзитетите се буквално неми за она што му го должат на општеството и главно го насочуваат студентите да бидат концентрирани само на голите сопствени интереси. Постои многу голема празна меѓу образованието кое му дава можност на поединецот во однос на тоа да учиме, да изградиме нашата одговорност кон пошироката заедница. Јас мислам дека е потребно универзитетите и сите школи на сите нивоа во образованието да ги учат студентите и учениците на јавно делување за можностите и обврските на секој граѓанин. Потребно ни се повеќе енергични говорници во јавната арена и млади луѓе кои имаат сила да донесат одлуки, а потоа да ги спроведат на дело. Го заборавивме образовниот систем кој треба да не учи како етички, ефикасно и интелигентно во општеството да се ангажираме. Ова не е прашање на сентименталност и ентузијазам, туку се работи за тоа како навистина да се носиме со предизвиците што од друга страна подразбира да ги развиваме сите способности кои ги имаме како човечки существа до максимум како способности за размислување, согледување и слушање, а не само слепо и покорно да следиме што ни се кажува и да не учествуваме во случувањето околу нас. Универзитетот мора да ги едуцира студентите како да се снајдат во светот кој постојано се менува
и кој не е предодреден за вас и уреден по ваша мерка, светло кој мора да работите со работодавците со многу луѓе, не само затоа што ви е потребна нивната помош, туку и затоа што тие со вас треба да ја споделат истата визија, дека она што го работиме има смисла. Тоа е тоа што го загубивме некаде, но благодарајќи на образованието тоа може да го вратиме. Во традиционалниот универзитет и традиционалната настава, професорите го организираат и смислуваат часот пред да го започнат предавањето. Меѓутоа, светот не е ништо, не е нешто што може секогаш однапред да се организира. Треба да го пуштиме светот да влезе во нашите предавални. Мораме да прифатиме дека тоа е свет во кој никој не ги знае одговорите на многу прашања. Универзитетот мора да функционира на основите на педагогијата на откривањето, а не на основите на педагогијата на потрошувачкото општество. Мора да го откриете она што не го знаете. Единствената разлика меѓу факултетот и студентите е тоа дека факултетот знае како е да се биде студент. Ние не сме единствени кои ги знаеме одговорите, ама сме единствени кои знаеме како да ги осознаеме. Студентите треба се повеќе да го менуваат својот однос кон светот благодарејќи на нашите квалитетни образовни програми, кои во себе мораат да ја вклучат и предизвиците на иднината и промените кои таа ќе ги донесе. Дел од предизвиците на студентите е нивното соочување со големата тема, лице в лице истовремено. Во секоја сериозна граѓанска форма, луѓите сочувствуваат својата голема обществена одговорност и бројните обврски. Типичните универзитетски студии имаат прогресивно насочен фокус. Целата идеја се базира на концептот дека не можете ништо озбилно да направите ако не сте тесно специализирани. Мора јасно да се каже дека тоа е само предпоставка која во себе ја носи изразената беспомошност. Мислам дека строгото држање до академски дисциплини не е правиот пат. Мораме да го согледаме светот низ различни прашања и активности. Голем предизвик е тезата дека образовните дисциплини се единствен пат за нешто да се научи без притоа да се влезе во светот на интердисциплинарноста. Денес најголемите откритии се наоѓаат во меѓупросторот на класични дисциплини. Луѓето може да бидат импресионирани од некои теми кои се еквивалентни на некои дисциплини и за кои тие немаат базично образование. Дали е точна теза дека тие не може да занимаваат со тој проблем? Најчестиот одговор сигурно дека би бил дека не може да занимаваат со тие прашања. Меѓутоа, дали е тоа рационалниот одговор на университетското образование на едината? Верувајте ми дека рационалниот одговор на университетот во едината ќе биде дека строго држен до приматот на дисциплините не е патот во едината. Многу интересно прашање кое треба да се разгледа во контекст на силно изразената граѓанска должност и најобразованите и најспособните кои ги имаат нашите универзитети. Одговорот на ова прашање е тој дека тие се општествено премногу малку или воопшто неангажирани. За сметка на тоа многу други се премногу дури нагласено ангажирани. Луѓето кои се на маргините се оние кои треба да бидат во фокусот. Универзитетот мора да ги препознае овие луѓе и мора да ги стави во функција на подобрувањето на животот на сите граѓани во општеството. Само тогаш универзитетот ќе ја исполни својата мисија да биде авангарда на општеството во поглед на промовирањето на поголеми образовни и културни вредности. Почитувани, универзитетот на едината е место каде се развива имагинацијата на младите до границите на бескрајната фантазија, имагинацијата која ќе ни ги отвори вратите на бескрајниот универзум и која ќе ни воведе во светот на бескрајните цивилизации и култури кои се расејани во безграничниот универзум. Почитувани, нека се развива имагинацијата во нашиот универзитет и нека некои генерации на 100 годишнината од неговото постоење се потсетат на овие први години, на овие генерации без кои сигурно нема да се слави и таа далечна 100 годишнина. На крај би кажал само, нека е вечен и вековит универзитетот, Бог нека го благослови и сите да имате добро здравје. Среќен крај. Секогаш со задоволство ја прифаќам поканата да присуствувам на настан, на конференција, свеченост или одбележување на некој јубилеј на Универзитетот Гоце Делчев овде во Штип поради две причини. Првата, затоа што доаѓам, како што споменав, во еден од најбрзо растечките универзитети во државата, кој е пример за успешна и кооперативна високообразовна институција и одличен репрезент на македонската академска и научна фела во пошироки географски размери. И втората причина, затоа што сум горд на одлуката на која владата на Република Македонија ја донесе пред 9 години, за да основа и денес да постои овој најзначаен универзитет во источниот регион на нашата татковина, кој за релативно кратко време прерасна во тоа што е второ рангирана високообразовна установа на националната ранглиста на високообразовни установи во земјата, која ја прави Шангајскиот Джиао Тонг универзитет. И тоа не случајно е така. Не случајно овој универзитет има висока национална котација кога е во прашање се вкупната образовна понуда и начин на функционирање.
причини има многу. Универзитетот Гоце Делчев ги следи современите образовни трендови, текови и се прилагодува на пазарните потреби од соодветен кадар. До сега, повеќе од 20.000 млади ја препознаа својата иднина токму овде, и на сите нив, но и на новите генерации кои доаѓаат, им порачувам никогаш да не се посомневаат во квалитетот на знаењето кое го стекнали или ќе го стекнат овде на Универзитетот Гоце Делчев. 9 успешни години, со над 20.000 студенти, со 12 факултети, со 3 академии, со дисперзии во сите поголеми градови во Источна Македонија, со дисперзии во Скопје, со одлични инфраструктурни објекти, со над 500 вработени, со модерни, најсофистицирани лабораторији, со врвни технолошки помагала за студентите, е-индекс, е-учење, е-библиотека, е-плаќање. Да се постигне се ова што сме денес, не беше лесно. Да се изоди патот и да се стигне до овде, не беше едноставно. Почетокот на Универзитет Гоце Делчев Штип, не толку далечната, 2007 година, добиено решение за работа, неколку вработени, неколку објекти на користење, стари и дотраени. Избран прв ректор на УГД професор доктор Саша Митрев. Млад, вреден и амбициозен. Невозможното во трг со времето го направи возможно. Со брзина на светлината УГД се екипираше кадровски и инфраструктурно. Се отвораа нови факултети, се примаа нови вработени, се градеше и доградуваше, никнеа еден по еден наставните центри. Струмица, Кочани, Кавадарци, Радовиш, Пробиштип, Евгелија, Скопје, Прилеп. Бројот на студенти секоја година растеше. Се имплементираа еден по еден најновите и најкорисните системи за студентите. Визијата за УГД на ректорот Митрев секојдневно стануваше реалност, за да конечно стане ова што е денес. Модерен, современ, млад, но докажан и потврден универзитет. Во духот на високите академски вредности, Универзитетот Гоце Делчев доделува највисоко признание плакета на УГД на професор доктор Саша Митрев, прв ректор на Универзитетот Гоце Делчев. Го поканувам професор доктор Саша Митрев да ја прими плакетата и професорот доктор Блажо Боев да ја врачи плакетата. Значи, со искрени желби за оноа што е кажано, на првиот ректор на универзитетот, универзитетот му доделува највисокото признание плакета на универзитетот за сето она што го направи за овој универзитет, за сето и за сето она што сакал да го направи, а не го направил. Плакетата на угода не е лошо да ја погледнете сите. Тоа е ликот на Делчев, исклесен во македонски мермер. Уметничко дело од уметникот Валентина Стеванов. Заедно со плакетата се доделува Раджа Чаков. Благодарам за укажаната доверба на некој начин во изминатите 8 години што бев ректор на Универзитетот Гоце Делчев. И се надевам дека се што започнавме, речи се и се и завршивме, не е се завршено, како што каже и сегашниот ректор, има уште многу што да се направи, но сепак, јас му посакувам на Универзитетот Гоце Делчев секогаш да биде меѓу првите два универзитети во државата, секогаш може и да биде и прв, не мора секогаш втор. Јас се надевам дека она што го започнавме пред 8 години, многу добро се реализира и натаму, значи не поставено на персонална база, целиот систем, дали зависи точно од еден човек, дали тој човек е Митрев или Боев, универзитетот се развива и понатаму. Јас му посакувам на универзитетот да се развива, да биде стабилен, да биде цврст, да биде просперитетен, независно од личноста толку што го води. Секогаш зависи од личноста, но не треба многу да зависи. Ја мислам дека тоа го направивме во изминатиот период и се надевам дека универзитетот има светла и добра перспектива. Нека е вечен и секогаш ќе се гордеам со него.
Универзитетскиот сенат донесе одлука за доделувањето на звањето почесен професор, професор Норис Кауза, на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, на професор доктор Јерк Елзенбах. Професор е на Универзитетот Балти во Република Молдавија. Речените, тоа е повелбата за ова данието, и во знак на почитување на нашиот универзитет, дека е припадник на оваа академска заедница, нашата наметка. Почитувани, на оваа свечена седница ректорот на универзитетот ќе додели и неколку благодарници усвоени по предлог иницијативите на факултетските единици. Благодарница за придонес и ангажман на развојот и афирмирање на универзитетот Гоце Делчев Штип се доделува на професор доктор Јордан Нојков, доктор Киро Салвани, професор доктор Елизабета Зисовска, поради нивниот придонес и ангажман за опремување на кабинет за ургентна медицина и прва помош и кабинет за педиатрија на факултетот за медицински науки при универзитет Гоце Делчев Штип. Благодарница за придонес и ангажман на развојот и афирмирање на Универзитетот Гоце Делчев Штип се доделува и на Управниот одбор на ЕВА на Македонија за досегашната соработка и доделената лабораторија на Електротехничкиот факултет. Го поканувам ректорот да ја врачи благодарницата на Игор Гиевски, представникот ЕВА на Македонија. Исклучително значаен придонес за воспоставување и подршка на партнерски односи на Факултетот за образовни науки со невладиниот сектор и институциите за подршка на образованието на Република Македонија во функција на зајакнување на капацитетите на идните наставници за работа на мултикултурната средина е причина за доделување на благодарница на мисијата на ОБСЕ во Скопје. Го поканувам ректорот да ја врачи благодарницата на Мирија Сулмати, дел од тимот за образование при одделот за демократско владење мисија на ОБСЕ во Скопје. Само една допанка, и не само со факултетот за образование науки, туку и со правни факултети и сета донација што од ОБСЕ од американската амбасада ја направи во правни факултети. Пофалница во знак на признание за постигнатиот најдобар успех во студирањето се доделува на најдобрите дипломирани студенти. Го повикувам ректорот да додели пофалница на Сања Младеновик, Технолошко-технички факултет, со просек 9.13. Го повикувам ректора да додели пофалница на Моника Јовановска, Машински факултет со просек 8.75. Го повикувам ректора да додели пофалница на Александра Тонева, Медицински факултет со просек 9.93. Од Медицинскиот факултет имаме две студентки со исти просек, затоа ја повикувам и Љупка Лазарева од Медицинскиот факултет со просек 9.93. Пофалница за висок просек и за Благица Спасева, Правен факултет со просек 9.23. Марио Михајлов, Економски факултет со просек 9.81. Ѓорги Владимиров, Факултет за информатика, просек 9.70. Игор Талески, Факултет за природни и технички науки со просек 9.85. Викторија Митрева, Електротехнички факултет со просек 9.50. Татјана Илиева, Земјоделски факултет со просек 8.97.
Марија Докузова, музичка академија со просек 9.68. Марија Влахова, филолошки факултет со просек 9.89. Верица Костадинова, факултет за образовни науки со просек 9.18. И Тања Ефремова, факултет за туризам и бизнес логистика со просек 8.96. Врз основа на член 8 од правилникот за работа на фондот за стипендирање на студенти на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, управниот одбор на фондот за стипендирање на студенти на универзитетот распиша интерен конкурс за доделување на стипендии за покривање на партиципацијата за студирање. Условите за добивање на стипендија од фондот беа дадени во интерниот конкурс, а тоа се: да има статус на редовен студент на прв циклус на студии на универзитетот, во текот на истата школска година да не е корисник на стипендија од буџетот на Република Македонија или стипендија по друг основ, во текот на студиите да имаат просечен успех од најмалку 9 и да ги има положено сите испити, заклучно со септемвриската испитна сесија. За сите факултети и академии на УГД беа предвидени вкупно 500 стипендии. Конкурсот беше објавен во јануари оваа година, а услов за добивање на стипендии имаат 33 студенти од факултетите и академиите на УГД. Сите кои што ја добиваат универзитетската стипендија ќе ги информираме за добивањето на стипендиите и за чекорите што понатаму преку нивната студентска електронска пошта и најавуваме дека веќе следниот семестар на ваше и наше огромно задоволство повторно ќе пуштиме интерен конкурс, затоа спазете ги условите.